Значи, јас останувам на тоа што сум го кажувал и секој дека ќе чекаме до крајот на месецот да видиме каква ќе биде одлуката на, на РКЕ. Ние сме ги направиле сите анализи, не само јас, како министер за економија и другите институции, е биле вклучени таму енергетските компании, како што е ЕСМ, како што е ЕВН, како што е МЕПСО, и согласно нашите анализи останувам на ставот што сум го кажал. Ако треба да ви го повторам, ќе ви го повторам, нема да има зголемување повеќе од 10%.